група граѓани на стотици илјади граѓани. Еве, сега зборуваме со 200.000 имаш само Бугари со бугарско државјанство. Тие нема можат да бидат во ниедна функција, така да се занимаваат со политика. А во Америка имаш 200, 300, 500.000 кои што имаат државјанство, Австралија, Германија. Значи, кажав, повеќе од милион луѓе кои што се државјани на Македонија. Пак да спомнам и за гледачите, значи, државјани Македонија, не зборувам само за Македонците, зборувам за сите, значи. За сите што се независно вера или религија, што се граѓани на Македонија. Значи, ти му забрануваш да дојдат овде, да живеат и да се занимаваат со политика, поготово чесни луѓе кои што имаат квалитети и ќе се борат против ова зло. Со тоа автоматски тие сакаат во Македонија, еве гледам и од други некои политички партии што спомнав, дека одат до таму да се забрани и, демек, сите што имаат двојно државјанство, да имаат каква и да била функција, од директорско, од советничка, сите, па све до, буквално сите. Тогаш како ти ќе се бавиш со политика? Јас не сум политичар. Јас секогаш велам, па некои луѓе како не си политичар. Види, ајде нека бидам и политичар, ама не сум. Значи, јас се бавам, бидејќи сум форсиран да се бавам со политика. Јас сум роден за спорт, за бизнис. Што мене политика ме интересира, но сватив дека квалитетни луѓе, ако не се бават со политика, ако не му се спротистават на овие лоповите, политичари, бандитите, тогаш како ќе направиме промени? Ако не